Медијаторот Метју Нимиц по средбата со министерот за надворешни работи Никола Димитров во Скопје изјави дека не очекува драматичен пресварат во скоро време во однос на преговорите за името. Тој информираше дека ја одложил посетата на Атина поради презафатеност на грчкиот шеф на дипломатијата Никос Кодзиас со средби за кипарското прашање, но потврди дека таа ќе се оствари во секој случај. Прашан дали гледа шанси за прогрес на грчката страна околу нивните црвени линии, Нимиц рече дека за да се реши прашањето треба прогрес на двете страни, но и дека и едните и другите треба внимателно да ги слушаат меѓусебните позиции. I don't think the next few months we shouldn't expect dramatic action or changes. I don't think it's the right time to make definitive concrete proposals right now. I think we need a period where the two sides can talk to each other, there can be intelligent conversations. We have a new government here. We have a new context in the region. So I think things will move along, but I don't see a dramatic events in the next few months. Посредникот на грчко-македонскиот спор за името Метју Нимиц ќе оствари средба и со претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски.